Повеќе од 3 часа државновладиниот врв и шефовите на безбедносните служби разговараа во кабинетот на претседателот Пендаровски, каде се одржа седница на Советот за безбедност. Шефот на државата го свика состанокот за да се разгледаат две клучни прашања: ситуацијата со цивили бегалци од Афганистан кои се наоѓаат на територијата на Северна Македонија и поставеноста на системот на управување со кризи. И двете теми се поврзани со неодамнешните настани, пристигнувањето на првата група бегалци од Афганистан и пожарите кои во август го опустошија источниот дел од земјата. Околу прифаќањето на граѓани цивили од Афганистан, надлежните министри и представниците на институциите информирале за досегашните активности за згрижувањето на овие лица, за кои, како што се вели во соопштението објавено по средбата, се направени сите безбедносни проверки и за кои се изработени безбедносните протоколи за нивен престој во државата. Дополнителни детали за тоа дали и кога може да се очекуваат нови групи бегалци не се соопштуваат. Во однос на летните пожари, Советот за безбедност и предложил на владата во најкус можен рок да се формира работна група која ќе ја согледа состојбата со системот за управување со кризи. Имајќи ги предвид неодамнешните состојби со пожарите, работната група треба да предложи конкретни мерки со цел системот за управување со кризи да биде пофункционален и поефикасен, се вели во соопштението. Нема информации дали на седницата евентуално се отворило прашањето за стротниот пожар во Тетовската модуларна болница, кој однесе 14 животи. Немаше ниту можност за новинарски прашања, бидејќи за разлика од другите седници на Советот за безбедност, по денешната изјави не беа предвидени. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.